ситуација е на економски параметри кои што рефлектираат, значи, со една стабилна економска политика, која што мислам дека оваа влада ја води. И мислам дека со таква стабилна економска политика покажавме дека државата има просперитет. Сакам само да напоменам дека она од каде што ја наследивме економијата беше минус 1,8% пат на бруто домашниот производ во вториот квартал во 2017 година и континуирано го растеме. Бројот на невработени константно опаѓа, сега е на рекордното ниско ниво од 17,5%, над 54.000 луѓе се запослени ефективно во овие две години и она што мене посебно ме радува во последниот извештај од Државниот завод за статистика е бруто инвестиции, значи во државата пораснале во вториот квартал оваа година во споредба со вториот квартал минатата година 11,1%. Тоа значи дека има инвестиции, тоа значи дека инвестиции има како во индустријата, така и во градежништвото. Градежништвото како сектор расте и овакви проекти само ќе придонесат и кон растење на градежништвото, но и кон раст и но и кон користење на капиталните инвестиции и од буџетот, но и надвор од буџетот.